Невработените над 15 години од страна на агенцијата за вработување добиваат информации во однос на тоа како да се стекнат со практиканство, а во однос на тоа и да имаат доквалификација на своето работно место, но исто така од нивна страна, од страна на агенцијата, овие невработени добиваат и бесплатни обуки и курсеви по компјутер и англиски јазик. Во однос на невработените на 15 години исто така се стекува со право на здравственото осигурување, но доколку него стекнат, значи, она основно право, фактички секој месец кој што се подпишува за за баратели на работа, фактички ако не се појават, тие автоматски ги бришат на последниот рок од страна на агенцијата за вработување. Знаеме дека невработените во агенцијата за вработување се пријавуваат на 3 и 6 месеци, каде што се селектирани како активни и пасивни баратели на работа во рамките на пазарот на трудот. Во однос на тоа, моје мислење е дека агенцијата за вработување не ги дава основните начела за стекнување на работно место на самите невработени кои што се над 15 години, а исто така тоа значи дека и они кои што се баратели на работа, кои и сте помалку и од 15 години, значи и од 5 години па нагоре. Но исто така има агенцијата за вработување дава едни своји можности во однос на субвенционирање на младата популација и со грантови, кои што тие грантови, значи, неки се одветнуваат, они е начела за правилно, но сепак и искористување од страна на државата, затоа што тие подпишуваат договори со грејс период, значи, од една година или независно на враќање на самиот кредит кој што го добиват во натура, а не во финансиски средства.